Ова не е сцена од филмот Кој тоа таму пее. Ова е македонска реалност во 21. век. Превоз со комбе, по дупки, кал, вода. Ванчо Лазаров секој работен ден, овој пат го поминува 2 пати. Превезува ученици од Чанаклија до Нова Маала во општина Василево и се моли да не падне дожд и снег. Патот не е целосно асфалтиран. Паделницата од 3 километри треба да ја поминува речиси половина час. По овој пат се многу тешко патува секојдневно, посебно зимските денови, многу тешко дождови, снегови, некој пат вратиме дури од Струмица за Нова Мала, кружиме по 30-40 километри на ден. Не може да минеме од тука, од многу кал, дупки се ископува и... Неасфалтираниот патен правец Чанаклија Нова Маала не е проблем само за Ванчо Лазаров, туку за сите жители од подогражденскиот предел во Струмичко. Најмногу им пречи на мештаните од Чанаклија. Тие секоја година очекуваат овој пат да биде асфалтиран, за да си ги скратат маките за патување до општинскиот центар, но и до Нова Маала. Повеќе ни е неопходен ради ученици, ради поврзување со општина Василево, со Нова Маала, до Врашинци и така натаму. Мислам, еден од најглавните приоритетни патишта за кои што треба да ни биде поврзан со асфалт. Лоша земја Црвеника, кога ќе почнат да врнат дождови, таму не се поминува. Значи, патот не знаеме од кои причини е стопиран, не се работи, а колку што знаеме, ние, мештаните на село Чанаклија, патот требаше да биде завршен во 2015 година. Патот Чанаклија Нова Маала се гради во фази, бидејќи општината нема доволно пари. Пред 2 години првата ја завршиле, откако добиле средства од државниот буџет кој го полнат граѓаните на Македонија. Општинските власти ветуваат дека и следната година ќе се асфалтира. Веќе изгласана програмата во која е влезен и втората фаза за изградба на овој патен правец во должина од 1 километар. Општина Василево веќе бара начини да изнајдеме финансиски средства да се реализира и втората фаза, за да можеме во наредниот период, доколку сме во можност и 2016 тоа да го сториме, но веќе за 2017 третата фаза да се реализира и таа. Независно од каде доаѓаат, дали од државата или општината, жителите на Чанаклија и Нова Маала чекаат да им се асфалтира патот, бидејќи тврдат дека тоа се нивни пари. Со народни пари, со наши пари. Јас мислам со парите на населението. Според проекциите, патот Чанаклија Нова Маала чини 25 милиони денари. Градоначалникот Стојанов тврди дека парите транспарентно и отчетно се трошат. Но давате ли отчет на граѓаните за тоа што е сработено и со кои пари е сработено? Како што спомнав, транспарентноста е еден од битните сегменти, меѓутоа и отчетот, давањето на отчетот пред граѓаните е еден од битните сегменти исто така за запознавање на самите граѓани. Отчетот тоа го правиме на различни начини. Преку својата веб страна на општина Василево, преку пишани списанија кои ги издаваме секоја година на крајот од годината. Василевските социјалдемократи пак сметат дека општината била скарана со транспарентноста во поглед на трошењето на народните пари. Факт е дека доколку сакате за било кој од тие документи да стигнете, да видите како се трошат тие пари, пред вас се појавуваат една купа на бариери со кои што не можете да утврдите каде точно одат парите на граѓаните. Со ваквиот став не се согласуваат од ВМРО ДПМН, од чии редови е и градоначалникот и мнозинството во Советот на општината. Одговорот како се трошаат народните пари тешко може да се открие во случај кога сите локални самоуправи за капитални инвестиции зависат од централната власт. Не е исклучок ниту општина Василево. Реализацијата на нивниот буџет до 1 октомври е едва 45%. Нема пари. Ова упатува дека планираните инвестиции во општината се доведени во прашање. Државата секако дека не сака да има друг контрол на средствата. Тоа мислам дека е расчистено прашање. Притисокот мора да дојде од оздола, од граѓаните преку општините. Ако се отвара улица во некое село, ако се отвара чешма, училиште, градинка, што и да е, било која надлежност, доаѓаат луѓе од централна власт. На тој начин државата праќа порака и до граѓаните дека овие советници, овие градоначалници не се толку важни. Тие не можат ни сами улица да асфалтираат. Се додека не се асфалтира, Ванчо Лазаров, но и останатите жители од подогражденскиот појас ќе возат по полски и неасфалтиран пат и ќе се молат да не падне дожд и снег.